Децата во градинка и во училиште, родителите ќе може да ги запишат електронски преку националниот портал на електронски услуги, услуги.gov.мк. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски и дополнителната заменичка министерка за труд и социјална политика Станела Шкриеј најавија дека во моментов се работи на поврзување на сите потребни системи за да се обезбеди електронски упис. Очекувам дека за неколку недели ќе може да стартува електронскиот упис на деца во градинки, а од септември и за уписите на децата во училиште. Наскоро електронските услуги од Управата за водење на матични книги, кои се најкористени од граѓаните, ќе се издаваат само за неколку минути, рече министерот Манчевски. Од денеска на порталот за електронски услуги, граѓаните ќе може да извадат дополнителни 11 потврди од Министерството за труд и социјална политика, како што се потврда за користење на право на посебен додаток, за користење на право на родителски додаток за трето дете, потврда за додаток за образование и студирање. Електронски ќе може да аплицираат и корисници на право на социјална сигурност за стари лица, за користење на право на детски додаток, за траен надоместок, надоместок на плата за скратено работно време, за помош и нега од друго лице, за надоместок заради попреченост и за право на гарантирана минимална помош. Откако еднаш ќе се регистрирате на порталот, секогаш понатаму само со неколку клика ќе може да ги добиете потребните документи на мејл, кои се важечки исто како документите што се добиени на шалтер, истакна заменик министерката за труд и социјална политика Станела Шкриељ. Во Министерството за информатичко општество и администрација работат на поврзување на сите институции меѓусебно, што ќе значи дека граѓаните нема повеќе да треба да курираат во институциите и да достават документи од една во друга институција. Потврдите и сите потребни документи, секоја институција ќе може да си ги повлече само од системот.